Сашо Мјалков два дена го немаше никаде, па изненадувачки се појави. Како се појави, така и обвинителката Вилма Русковска смени траката. Од информациите дека сигурно ќе бега, до верба дека поранешниот директор на УБК нема да побегне. Го бараа по багажници, полицијата цело време беше пред неговиот дом, пред хотелот Мериот, но и покрај се, Мјалков слободно се појави пред обвинителството и беше повлечена жалбата за затворски притвор. Иако праксата во овакви случаи речиси никогаш не е таква, според адвокатот Јанаки Митровски, случувањата последниве денови се крајна навреда за цела правна фела. Оние како мене, кои што си ја сакаме работата и кои што ние повеќе од само екзистенција, апсолутно се срамат од сето ова што се случува, но многу повеќе се срамам од фактот да ни ја навредуваат интелигенцијата со навистина смешни образложения. Така да мене ми е многу жал, ја да Русковска, ја знам од доста порано што дека беше обвинител во организиран криминал пред 7-8 години, ми е многу жал што очигледно веќе трга по патот на една низина колешка која што е моментално исто во домашен притвор. Освен кога е мерката притвор во прашање, овој случај има голем број контрадикторности. Прво, оправдувањето на Мјалков дека не бил во бегство, туку имал температура над 40 и се плашал дека има корона, иако COVID-19 прележа во октомври. Само еден ден откако според неговите зборови имал здравствени проблеми, Мјалков се појави во обвинителството во добра здравствена и физичка состојба. Според Митровски, ваквото оправдување било смешно. Не може никого да убеди никој дека два дена цела Македонија ве бара, цело семејство вие во полициска станица, меѓутоа вие не сте знаеле дека се бара, сте биле со симптоми на ковид, кој што патам сте го е медицинско чудо бидејќи сте го прележале пред 3 месеци. Иако вчера попладне системот поставен од претходната власт бил крив за бегството, откако Мјалков се појави за власта системот експресно стана добар. Прво обвинетот во таргет тврдина, пак им се извини на Заев, министрите, како и на правосудните органи. Се извинувам на владата, премиерот, на министрите, на правосудните инстанции, на сите останати. Тоа е тоа. Според Митровски, на малите деца им е јасно дека е постигнат договор. Но мислам дека ќе биде многу поинтересно во делот дали по изрекување на пресудата, по произнесување во поглед на мерката за обезбедување присуство, дали ќе бара ефективен притвор обвинителството за организиран криминал, што е не е за очекување врз основа на сето ова што се случи, меѓутоа ќе биде и јасна индиција за политичко влијание врз самото обвинителство. Нема тука воопшто што да дискутираме дали станува збор за договор и уште да излегуваат челниците на државата да ни го представуваат тоа како некој успех е крајно вредливо. Она што исто така е спорно во овој случај е фалењето на Заев дека преку уцени кон неговото семејство, дека ќе им бидат блокирани сметки, заплена тимот, бил обезбеден Мјалков, доколку на вистина е така се поставува прашањето дали бил почитуван законот при распитот на неговите синови, сопругата, братот и други роднини.